PM10 се со големина од 10 микрометри, до 10 микрометри, а PM2,5 се со големина од 2,5 микрометри. Та и разликата основна помеѓу нив и значајна заради тоа што едните навлегуваат во дишните патишта и тука ги и таму предизвикуваат оштетување, а вторите пак се толку многу мали и ги нарекуваат тивки убици, PM2,5 частичките, навлегуваат, значи ја поминуваат и алвеокапиларната мембрана во белите дробови и навлегуваат во крвотокот. тие се мешавина, комплексна мешавина од соли, некои киселини, суфати, фосфати, понатаму најмногу содржат, мислам вони содржат метали, многу опасни метали како што, мож, како што е живата, оловото, кадмиумот, арсенот и останати некакви биолошки субстанции или пак прашина прав, бидејќи кога зборуваме за загадување на воздухот, зборуваме и за присуство на прашина или пак честички од земјата. Тие кога навлегуваат во респираторниот систем, прво основно ја намалуваат имунокомпетентност, значи кога намалуваат имуниот одговор на самиот респираторен систем, доведуваат до полесна манифестација на разни заболувања или пак до полесно напаѓање на самиот нашиот организам од други микроорганизми, значи вируси и бактерии, полесно ќе навлезат во некој ќе го оштетат. А понатаму е намалува дишната функција воопшто комплетно, во дишната резерва. А болестите кои што ги предизвикуваат и така како се актуелни во овој период, бидејќи тоа се бронхобструкциите, понатаму на астма или пак влошување на симптомите на астма. Во некои случаи така наречени да болести пневмокониози, кога е премногу изложено населението на овие честички и а, што е значено за респираторниот систем е било од карцином. Востам заштита искрено нема. Поточно значи треба да се работи а, да се да се реши проблемот за загадувањето на воздухот. Тоа е прво, тоа е некоја превенција да речам, кое што мораме на кое што мораме сите заедно да влијаеме. А секако со помош на нашите а, власти Оно што може би ние можеме да го направиме е помалку да се изложуваме а, на овој воздух, односно нели имаме ние апликација а, Мој воздух, која што ни кажува колкова е загодувањето, па може би можеме а, во тој период не излегуваме од дома ако немаме посебни потреби. Е сега, нормално дека функционираме, одиме на работа, децата одат во училиште, така да не можеме комплетно да се изолираме, но може би можеме во тој период или особено ке луѓе кои што се физички активни да употребуваме заштитни маски. Многу се актуелни во последно време и прочистувачите на воздухот, така да можеби може би можеме за домашната средина, ако го имаме веќе, ако имаме, ако го очистуваме, пошто тоа се чувствува фактически за да кој може да дозволи да се, да применува и таква такий прочистувач на воздух.